Почитувани наши комановци, Македонија е земја во која демократијата е мртва, а граѓаните се жртви на насилниот режим на Груевски. Целата држава е заложник на деструктивната политика на неколку луѓе кои ја носи нашата земја во пропаст, злоупотребува нашите пари и ни ги брка децата во странство. Ова е точка од која нема враќање. Чукна крајниот час за промена, за слобода. Ова е време за надпартиска граѓанска битка. Затоа, во име на Уставот на Република Македонија, ве повикуваме на масовен и ненасилен протест, чија е цел пораз на оваа власт, која ден по ден ни ја одзема едината. На 17-ти излегуваме на улица и остануваме се до конечен пат на Груевски. Ова е борба меѓу граѓаните и врхушката на Груевски. Ова е борба за враќање на општеството и државата во раците на граѓаните на Република Македонија. На 17 мај, ве молиме за миг да се подсетите на последните 9 години, на сите притисоци, сите парични затворски казни, сите селувања, омаловажувања и неразрешени убиства, партиски вработувања, монтирани судски процеси, рекетирање на фирми. Дојдете, обединети, да ја вратиме државата во раците на граѓаните и заедно да одлучуваме за нашата иднина. Почитувани сограѓани, на 17 мај недела, ќе им организирам превоз од Куманово за големиот граѓански собир пред владата на Република Македонија. Ќе се тргне во 11 часот. Местото од кое ќе се тргне е градскиот кеј, односно улица Октомвриска Револуција. Доаѓаме за слободна Македонија. Повелете дали има прашање? Конкретно за денешната полициска блокада на улицата 11 Октомври, имате ли некаква информација? Ние како општинска организација, како луѓе кои што сме вработени во општина Куманово, уште еднаш ќе потенцирам дека воопшто немаме комуникација со надлежното СВР Куманово. Ни беше кажано, односно секретарот на Обштината Валентина Алексовска, изврши контакт со началникот и ни беше соопштено дека се тоа од безбедностни причини. И толку, ништо повеќе. Со советниците албанци или со представниците од политичките партии од албанскиот блок? Значи, се е сведено на лични контакти, немаше формална следба на која што ќе знаевме подетална информација. Всушност, најнадлежен да соопшти на граѓаните на Куманово е СВР Куманово. За жал, од таму немаме конкретна информација. Каква информација имате од албанците? Немаме конкретна информација. И тие не се запознаем. Прва, други прашање? Не интересира околу протестите. Не јавто дека во нас 17 и во 14 часот ќе одите за Скопје. Во 11 се тргнува од Куманово, а протестот се сега... Ме интересира, рековте, колку планирате да останете со протестите пред владата? Тоа ќе биде се во координација со Централното партиско раководство. Ме интересира бидејќи имаше најава од вашите членови дека ќе се седи таму се додека нели не се поднесе оставка од премиерот, а веќе за 18-ти ВМРО ДПМНЕ има закажано минуса. Организација на митинг на 18-ти уште е една потврда за лудоста и ступидноста на Никола Груевски, тоа со полно срце може да го кажам, а пак ќе кажам ние како општинска организација која што е најголема во рамките на СДСМ во Република Македонија, ќе ги следи инструкциите и директивите од страна на Централното партиско раководство во поглед на 17 мај и за понатамошните активности кои што ќе следат. Некои други прашања? Ви благодарам и ве поканувам и сите вас да присуствувате на ова.